Реплики и контрареплики, речи си за се освен за реконструкција на владата. Вака течеше и денешното пето продолжение на седницата на која се дискутираше за разрешување на министрите и замениците од Алтернатива, откако на дневен ред дојди министерот за информатичко општество Адмири Малити. Од пратеничката група на ВМРО ДПМН и денеска со прашање до Алијанса, која е причината поради која, како што велат Ковачевски, ги убеди да бидат негов владин коалициски партнер. Но да почнам со ред, да ви појаснам и вас и на колегата Снопче, кој вчера го зачна ова прашање. Со какви тоа личности, функционери, влегувате во коалиција, почитувани колеги од Алијанса за албанците? Еве да видиме, влегувате со генерални секретари на владата, двајца на број кои беа фатени во криминали, сега се влечат по судови. Но на прашањето, од каде ги стекнал средствата еден од нив за да изгради толку луксузна хацијенда и да вози скап джип од марката Волво од 100.000 евра, безобразно не сакаше ни да се скрие, ни да се правда пред народот, пред јавноста, кажа дека парите ги добиле неговите деца за роден ден. Апелирам од собствениот пример, барем децата да ги заштитиме на оваа говорница. Тоа е апел. Не реков дека е спротив на деловник. И денеска не изостанаа барањата на пратениците од ВМРО ДПМН. Нивните говори и реплики да ги чујат нивните колеги од парламентарното мнозинство и премиерот Ковачевски, кој овој пат доцнеше на продолжението на седницата. Се надевам дека убаво го убедивте вашиот колега Енес Ибрахим да се откаже. Беше пријавен за говор и вчера овде пред сите нас тврдеше дека ќе видиме и тоа како, дека денес ќе дискутира, само што влезе во сала, го виде цела сала, како разговараше со вас и како вие така тивко го убедивте дека ќе му се пријавеле 40 на пратеници за реплики, па не било во ред тоа да ни се дозволи. Во ред е, господине подпредседател, да му дозволите, еве, влегува господинот премиер во салата, да види, да види што имаме да дискутираме, што имаме да кажеме. Не треба да се нервирате, не е добро за здравјето. Очекував овие два дена, еден, двајца, тројца, било кој, да испадне и доблесно да се извини на македонската јавност после оној шамар што го добивте од судот во Страсбур, каде што се потврди дека се она што го правевте и на крајот сакавте да ги абилицирате криминалците после 11 години крадење, сме били во право. И денеска собраниската сала речи си полупразна или исполнета само со присуството на пратениците од ВМРО ДПМН и по некој пратеник од парламентарното мнозинство.